Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ и Општински комитет Велес по повод државниот празник 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба, осма година по ред традиционално ја организира ораторската вечер Петар Попарсов. 25 години самостојна, суверена и независна Република Македонија, кон што чекориме и за што сонуваме. Ова беше темата на овогодинешната ораторска вечер и исто како и претходните, така и оваа имаше натпреварувачки карактер. Стручната комисија првото место му го додели на Никола Перовиќ од Куманово, второто место му припадна на ораторот од Велес Ангел Лукаров, а третото на Елена Орцева од Струмица. Многумина се обидувале низ вековите зад нас да не ничкосаат, да не распарчат и да не погребаат. Но не успеале во нивната намера, само поради тоа што пред сите нас секогаш стоела иста желба, иста цел и единствен сон. Сон за самостојна, суверена и независна Македонија. Секогаш е добро и убаво чувството да бидеш победник на било каква организација или било каков натпревар. Посебно е чувство затоа што сме дел од големото семејство кое што не обединува сите и посебно е чувството да бидеш прв меѓу еднаквите, меѓу колегите. Претседателот на УМС на ВМРО-ДПМНЕ Општински комитет Велес, Живе Кантарџиев, истакна дека примарната цел на оваа ораторска вечер е да го поттикнува јавното говорење како можност за искажување на ставовите на младиот човек и создавање на квалитетни и одговорни кадри кои ќе претставуваат авангарда на својата генерација. Продолживме една традиција, продолживме една одлична активност која што, еве, како ораторска вечер, една од ораторските кои што се пример, репер за сите останати во државата. Верувам дека и оние кои што ќе ја продолжат оваа традиција, дека ќе продолжат со уште појако темпо. Од Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ најавија дека ќе ја продолжат традицијата за организирање на овој културен настан.